Контрареплика, Малиша Станковиќ. Благодарам, претседателке. Почитуван колега, човек кој што од 280 милијарди симнал на 4 милиона, сега да ни зборува за шумарство, навистина ми е, навистина не знам за што зборуваме. Второ, вие никој пат не финансиравте повеќе од ова. Никој пат. Трета работа, што зборувате за законите, за сеопфатни анализи околу законите. Па во ваше владеење, зошто не ги донесовте тие закони? 7 години имавте. И сега вие не викате дека некој не работи и не прави сеопфатна анализа и веќе таа во владина процедура. И вие велите и самиот сте вклучени, нешто што претходно можете да замислите дали некој пат бил вклучен некој од опозицијата за што и да е, сега и вие сте вклучени и повторно сте незадоволни, повторно критикувате. Јас многу добро ве прашав. Имате поднесено амандман кој што и самите знаете дека не значи ништо, го поднесувате амандманот колку да го поднесете. Кажете, треба да се направи нешто повеќе во делот на шумарство, да, и вие сте вклучени, знаете дека тоа ќе се донесе во најскоро можно време. И до тука би ви ја прифатил дискусијата. Но да поднесете амандман колку само да поднесете, тоа не можам да го прифатам. Благодарам.